Врнежи, лизгави коловози и снег на патиштата. Во зимски услови сообраќајот се одвива отежнато. Состојбата бара поголема концентрација за возачите, за кои сѐ уште важи и законската одредба за задолжително носење на зимска опрема во возилата. Надлежните со препораки за безбедно одвивање на сообраќајот во зимски услови и избегнување на сообраќајните незгоди. Значи, најпрвин да ги потсетиме возачите на 15 ноемвриската обврска за носење на ланци во возилата или опремени со соодветна зимска опрема, со која полесно ќе се совладаат овие услови кои новосоздадени. Инаку, обврската за зголемено внимание во учеството во сообраќајот останува подеднакво иста. Самата состојба на патот е променета и овие услови веќе даваат зголемена можност за настанување на незгодата. Наглото спуштање на температурите во вечерните часови ја условуваат појавата на мраз. Лизгавите подлоги се дополнителен ризик за безбедноста на патиштата. Оттука да се избегнуваат патувањата во вечерните и раните утрински часови е препорака на надлежните. Препораките во смисла на тоа да се избегнуваат возењата во покасните часови, ноќните часови, сметам дека е од полза, бидејќи овие временски услови се такви какви што се и демнат најразлични опасности на патот. Значи, добро е доколку може да се избегне патувањето, да се избегнува, доколку не, значи, со зголемено внимание да се учествува во сообраќајот. Обврската за задолжително носење на зимска опрема, ланци и лопати важи до 15 март. За непочитување на одредбата од Законот за безбедност во сообраќајот на патиштата предвидена е глоба од 45 евра.